страна на поранешниот председател на државата, знаеме за најпознат случај Глобал во Струмица, вториот пат од страна на специјалното јавно обвинителство за случајот Пуч, и еве сега гледаме на очиглед на јавноста кога се обидува да не престават и слепи, но и глуви. Тоест тоа што го слушавме дека не го слушаме, тоа што го гледавме дека не го гледаме, во отсутство на транспарентност и јавност, не беше ветувано дека ќе бидат пуштени сите тие снимки пред новинарите и пред камерите, видовме дека тоа не се случи. На крајот од денот, сега премиерот, а тогаш градоначелник на Струмица, добио ослободителна пресуда. Јас не сум имал такво искуство во животот и навистина споделуваме различни вредности од тој аспект. Независноста во судството е клучната реформа, господине премиер. Не е транспарентноста во очи која ве гледат вас во очи, туку независност. Сега имаме позависно и позаробено судство од било кога во Македонија претходно. Имаме премиер на држава кој што ги погодува пресудите. Имаме премиер на држава кој што кажува дали ќе биде ослободен или обвинет. Кој што кажува дали судските случаи ќе завршат со ослободителна или пресуда. Тоа е суштината која што денеска нас во нашата држава ни фали. Независност на судиите. И тука треба да се концентрирате како председател на реформското тело, да ги реформирате судовите, да бидат независни, а не да зависат имате од вас. Имате прашање за судството и заврши времето за контрареплика. Имате и самите реформи, освоена е стратегијата, самиот Совет за имплементација на реформите го прави тоа транспарентно. Буквално се представници на најголемите институции имплементирачи на законите од делот на правосудството. И јас верувам дека независноста на судството може да ја постигнеме сите заедно, но дел од постигањето на независноста е токму таа транспарентност, мониторингот од страна на граѓаните. Само на тој начин секој ќе носи одлука согласно устав, согласно закон и по собствено убедување. Никогаш повеќе да нема јавување, диктирање на пресуди по телефон кој што сите заедно ги слушнавме. Ставот на ВМРО-ДПМН е дека судството крахира. Според вас пресудите за случаи кои поведе специјалното јавно обвинителство се одраз на политички притисок од власта. Зошто конкретно ве прашувам се сомневате во политички прогон и обвинувате дека без докази се изрекуваат судски пресуди? И дали не сметате дека иако сте опозиција, пледирате да станете власт, со таквите постапки и вие вршите делумно влијание врз судството? Нашиот став во врска со специјалното јавно обвинителство сме окажале да сега во многу наврати и тоа е непроменет и апсолутно ништо не е променето визави тој став во изминатиот период. Знаете, не е суштината дали опозицијата има ваков или таков став. Важно е граѓаните што икат. Јас патувам из Македонија, разговарам со граѓаните из цела Македонија. И оно што тие граѓани ги прави несрекни е што гледаат дека најмалку што може да забележат е сигурност во одлуките на судовите, односно судските одлуки. Повторно ќе кажам, ние имаме председател на владата, премиер на држава, кој што ги предскажа пресудите на последните два случаи. И токму тоа ги прави дополнително несигурни граѓаните во Република Македонија. Ке беа сигурни, ке веруваа во судството, господине премиер, ако ве осудеа. Ако не ги направевте слепи, ако не ги направевте глупи. Тоа е тоа што требаше да ги што требаше да се случи. Да не бидат граѓаните слепи и да не бидат глуви. Тоа е суштината која што требаше да се случи за да граѓаните веруваат во судството. Вака како што е, не можат нити да веруваат, нити ќе веруваат. Она што ВМРО-ДПМН откако ќе формира новата влада, прво ќе го направи е да обезбеди независност на судството во вистинска смисла на зборот независност по примерот и праксите во развиените земји. И тогаш граѓаните, преку личен пример, ако се огрешам и ја, и ако се огрешат и моите најблиски соработници, ќе ја сносат казната и ќе бидат обвинети. А не при очиглед на јавноста да ги правиме слепи и глуви. Тоа е суштината во реформите во судскиот систем. Ако вие дозволевте да бидете осуден, затоа што граѓаните и слушаа и гледа како барате подкуп, тогаш можевме сега во вистинска смисла да зборуваме за судството. Бидејќи тоа не се случи, граѓаните не само што ќе изгубат вербата, туку и сите институции оваа држава ќе изгубат вербата. Но тоа ќе го промени во ВМРО-ДПМН, која ќе формира новата влада и повторно ќе го актуализира овој случај. Имате една минута. Еве ги заканите. Ваше право е. Го отвори судството како пупка. Буквално од целиот овој период од 2,5 години наназад. За да дојдеме до транспарентни постапки, каде што и во мојот случај се виде целата монтажа, како тоа било испланирано, само да се спречи вистината за Македонија и политичките бомби. Мене ми е жал
што се уште стоите на исти ставови од претходното раководство. Требаше нешто да се промени во ВМРО ДПМ. Исти ставови за СЈО. Шетате низ граѓаните и зборувате. Веројатно, мал круг на граѓани сте. Денеска нема нарачување на судски одлуки, дефинирање на обвинителни акти, прогон против политички противници. Овие постапки се почнете од ваше време. Преку специјалното јавно обвинителство за кое што гласаше и ВМРО ДПМ. Зошто? Зошто се формира таа институција? Заради тоа што до гуша беше ВМРО ДПМ заглавено од криминални постапки и ова плячкосување на Македонија. И денес кога вие продолжувате со истиот аршин, новото раководство на ВМРО ДПМ треба нешто да промени. И ако имате што да кажете, можевте да одите таму кај Груевски да бидете неговиот советник, односно сведок. И тоа таму да го зборувате. Судските пресуди се почитуваат, а не се коментираат. А јас мојата невиност ја бранев секогаш и до самиот момент ја изборив преку аргументи и докази во фер судска постапка, транспарентна и отворена за граѓаните на секад. 30 секунди имате за контрареплика. Кога се возите во Мерцедесот, удобно ви? Не се возам јас во Мерцедесот со 600.000 евра. Никогаш. Добро. Никогаш. Веки на порталите излегува различни слики дали се возите или не, но тоа ќе оставам на граѓаните да проценат дали сте се возели или не. Куририте тоа. Видете, повторно ќе кажам, не само што се нарачуваат, него се и предскажуваат пресуди на судовите. Сега дојде ново време во судството, кога вие како премиер успевате во детал да ги погодите судските пресуди. Или сте некој потомок на баба Ванѓа, или па може би знаете нешто што јас не знам и граѓаните. А дали јас се движам во мала група на граѓани или малку поголема, времето ќе покаже и следните избори. Колкава е таа група на граѓани каде што јас се движам? Во борбата против корупцијата и организираниот криминал, Брисел забележува дека капацитетот на институциите за ефикасно справување со овие негативни појави покажал структурни и оперативни недостатоци и дека политичкото мешање останало ризик. Опозицијата обвинува за неа сомнителни сделки за ваши соработници, па и за фирми блиски на семејството Заеви. Вие го негиравте тоа. Има ли сепак недопирливи во вашите редови кога станува збор за борбата против корупцијата? Апсолутно нема недопирливи и не смее да има недопирливи. Денеска во Македонија слободно се зборува, слободно се коментира, граѓаните ги дават сите свои ставови, дават свои реакции, а власта знае да се повлече кога нешто сгрешила. Ако еден се огреши пред закон, макар на неетички начин, треба да замине од власт. Јас жалам што немање на аргументи, идеи или било што вади на површина многу често опозицијата поврзаности со Заев, со семејството, со фирмите на Заеви постојат 30 години. Тие фирми на Заеви дават даноци, плаќаат плати во Република Македонија 11 години. Беа комплетно под лупа на власт. И денеска не треба ние да зборуваме, тука ние треба да зборуваме за семејството Заеви. Мене граѓаните ми се целото семејство, треба да зборуваме за еднината на граѓаните, затоа што за тоа постоиме. Без разлика кој е власт, кој е опозиција, треба да одработиме конечно за нив. Но жалам што се уште нема идеи, нема креативност од опозицијата, нема предлози кои што власта треба и мора да ги слуша за да може да ги имплементира, туку се сведува се на гол популизам и политики, за жал без аргументи, популистички, исклучиво настроени, која што во минатото покажа дека не дава резултат. Апсолутно, борбата против криминалот и корупцијата мора да биде високо на агендата на секоја наша влада. Но оваа влада е. И заради тоа треба да знаат сите. Јас често зборувам и за моите социјалдемократи и за сите во Македонија. Законот никако поинако освен мора еднакво да важи за сите. Секој што ќе се огреши пред законот мора да одговара. Секој кој што е невин нема потреба повеќе никогаш во Македонија да носи одговорност. И јас сум убеден дека тоа време доаѓа. Секако никој пат не е сјајно. Заради тоа што после 11 години не можете се за една година веднаш да промените. Знаете, во правосудството донесевме само прва фаза на промени на Законот за судски совет, Закон за судовите, следуваат законите за јавно обвинителство, за кривична постапка, кривичниот законник, втора фаза, новие закони од првата фаза. Ке се менуваат работите многу во Македонија. Тука си требаме сите да одработиме заедно с државата. Мицковски. И кога ќе се разбудите од овој сон, тоа што доаѓа реалноста. А реалноста е следна. Треба да отидете кај јавниот обвинител и да му кажете од каде она лице на кое што му е продававте онаа парцела од хектар и пол во Струмица има 700.000 евра во кеш. И како тоа лице послен тоа на вашиот брат веднаш ја предаде таа фирма. Ова е правото на градење на згради во Струмица. Тоа е реалноста. Тоа е реалноста, господине Заев. Инако сето ова е убаво
како ние замислуваме дека треба да функционира една држава. Затоа ве велам,